често пати го гледав како некоја, не како ѓубре, да речам, како отпадок, туку како апстрактна слика. Расфрлана коса наваму натаму, некаде плава коса, некаде црвена коса, како апстрактна слика. И оттаму ја добив идејата дека нешто можам од истите тие отпадоци од коса да нацртам, да најпрвин почнав со лесни некои слики, цветчиња, некои форми така интересни. И после тоа, чекор следен, посакав да нацртам нешто потешко, предизвик ми беа портретите. Овие дела што ги изработувам на подот, нема начин да се задржат. Јас изработувам дела на хартија и на платно, што можат да се задржат, али тие се помали. До сега барем сум изработувала такви дела. А овие на подот, баш е тој момент.